Ние целосно ја поддржуваме оваа иницијатива, како што знаете и ние како Народно движење за Македонија, три пати во овој дом тука поднесуваме закон за амнестија, три пати Талат Џафери не сака да ни го прими законот. Три пати го враќа, но ние ќе издржиме во текот на утрешниот ден. Ќе го поднесеме повторно законот за амнестија. Луѓето што на 27 април влегоа не се насилници, влегоа со силна верба дека го бранат уставниот поредок на земјата, дека го бранат уставниот поредок на државата. И ние сакаме на Заев да му порачаме. Никој не влезе таму да го убива Заев. Кој и да беше на тоа место таа вечер ќе завршеше исто, бидејќи луѓето влегоа да го бранат уставниот поредок, да ја бранат државата, не влегоа со намера некого да убиваат. Сега на сите веќе ни е јасно, со поднесување на закони, со формални иницијативи не можеме да постигнеме ништо. Ова не може да го брани ниту пратениците, ниту владата, ниту претседателот. Со ова може да го одбрани сега само народот. Само македонскиот народ може да го одбрани. Само македонскиот народ може да го спречи злото на ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ, кои што 27 години ја убиваат Македонија, го убиваат македонскиот народ. И ова зло само може да го спречи народот, да се вратиме на старата демократија. Да одлучиме сега тука во стилот на старата демократија. Дали сме за да ја браниме Македонија? Да! Значи, народниот парламент одлучи, наредниот пат нашиот повик ќе биде уште посилен и уште пожесток. Ќе се видиме тука за десетина дена.